Над 300 велосипедисти од Штип и регионот, од кои една третина професионалци, ќе учествуваат на големата велосипедска трка во Штип. Истата ќе се одржи во недела на улицата Партизанска, со стартна точка кај автобуската станица, по патека која ќе се простира сѐ до кружниот тек кај Базалт. Учесниците во недела ќе се натпреваруваат во повеќе категории, во зависност од нивната возраст. Во Велосипедската федерација ќе партиципираат седум возрасни категории во кои ќе се одвива трката, тоа се сениори, јуниори, кадети, под 15, под 13 години, мастерс и жени. За рекреативните категории имаме две категории, имаме три категории, две се натпреварувачки под 15 и над 15 години и ќе имаме промотивна цицибан трка за сите деца од најмала возраст. Главен организатор на трката е Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Ќе бидат вклучени околу стотина студенти, волонтери на настанот, ќе бидат вклучени околу 50 вработени на универзитетот за организација на целиот настан со поддршка на Министерството за внатрешни работи, СВР Штип, со поддршка на општината Штип, со поддршка на Синалко и Кожувчанка како спонзори, со огромна поддршка на предучилишните установи во општина Штип, основните и средните училишта. Истата УГД ќе ја организира втора година по ред. Целта на настанот и од спортски, и од натпреварувачки карактер, но целта на настанот е и подигање на свеста за зачувување на околината, велосипедот како сериозно средство кое што треба да стане и рамноправно средство во сообраќајот во општина Штип и така натаму. Рекреативниот дел ќе започне во недела во 11, додека натпреварувачкиот дел во 12 часот. Натпреварувачите може да се пријават сѐ до самиот почеток на трката во недела.